Овие денови се навршуваат првите 100 дена од моментот кога ја презедовме одговорноста да ја водиме нашата општина. 100 дена не се доволни да се решат сите проблеми, но се доволни за да се постави јасна насока, да се покаже начинот на работа и да се испрати порака каква општина сакаме да градиме. Во изминатиот период работевме посветено и транспарентно. Наш прв приоритет беше стабилизација, финансиска, организациска и институционална. Денес можам одговорно да кажам дека финансиската состојба на општината се подобрува. Тоа е важен сигнал за сигурност, стабилност и одговорно управување по сите основи. Истовремено, не бегавме од, за жал, наследените големи обврски. Исплатени се околу 18 милиони денари капитални субвенции кон јавните претпријатија, со што е обезбедено нивно непречено функционирање. Подмирени се долгови, исплатени се обврски за електрична енергија за улично осветлување, како и обврски кон здруженија, институции и партнери на општината. Тоа се конкретни чекори со кои се враќа довербата и се воспоставува ред. Во овие 100 дена јасно покажавме дека институциите мора да функционираат. Општинските инспекциски служби работеа интензивно и координирано. Во овој период беа спроведени над 212 редовни, вонредни и контролни инспекциски надзори од различни области, од животната средина и јавната чистота во градот, во сообраќајот, домувањето и образованието. Таму каде што имаше неправилности, беа преземени мерки. Пораката е јасна. Редот и јавниот интерес се приоритет. Посебно сум горд што овие 100 дена беа обележени со постојан диалог со граѓаните, со бизнис заедницата, со здруженијата и институциите. Општината повторно станува дом отворен за сите. Фокусот беше јасен: подобрување на комуналните услуги и јавната хигиена, ефикасна и достапна општинска администрација, поддршка на образованието, спортот и културата и директна искрена комуникација со граѓаните. Пред нас стои многу работа, но стои и јасна визија. Општина што се развива рамномерно. Општина во која институциите работат за граѓаните, а не обратно. И општина во која иднината се планира, а не се остава на случајност. Ви благодарам за довербата, за трпението и за големата поддршка. Овие 100 дена се само почеток. Продолжуваме заедно, одговорно, храбро. За Струмица да биде град со ред, стабилност и перспектива за секој граѓанин.